Зошто се напаѓа исламот? Зошто се снима провокативни, навредливи филмови, каде се псуе Мухамед за селем, каде се оцрнува исламот? Зошто? Зошто во 2005 година, 2006 во Данска се проширија карикатури за Мухамед Алейхи Салату Васалам? Постојано има напад врз ислам, напад врз муслимани. Сега наша должност како муслимани е да се запознаеме. Зошто? И второ, зошто нас не боли? Зошто нас, муслимани, не боли кога некој го псуе на пегамбера са Аллаху алейхи ва селем? И зошто муслимани во толку голем број, масовно, излегуваат ширум свет по сите улици да искажат револ и протест против надлетлив филм за личността на Мухамед саллаллаху алейхи ва селем? Зошто? Прво, ако го читаме Курана Зимушан и хадиси на пегамбер саллаллаху алейхи ва селем, веднаш ќе дојдеме до заклучок дека тоа е Аллахов закон. Аллахов закон што? Во Куран вели Аллах азза ва джалла: "Јуридуне ли јутфиу нура Аллахи би афвахихим". Јуридуне. На арапски јуридуне е во сегашно време. Сака. Сакале и ќе сака. Значи не само вчера, не само денеска и не само утре. То судниот ден, неверниците, мушриците, безбожниците, ќе сака што? Ли јутфиу нура Аллах, да го згаснат Аллаховото светло. Кој е Аллахово светло? Аллахов дин, Аллахов вера, Аллахов пејгамбер, Аллахов Куран. Зато тие сака да го пала Куран, сака да го вреѓат ислам, сака да го полижуваат на пејгамбера са Аллахов селем. Меѓутоа, дали тоа ќе се случи? وَيَبَ اللَّهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورًا вели Аллах. А Аллах одбива да се згасне Аллахов светло. Значи Аллах нема да дозволи да се згасне ова Аллахова вера. Туку напротив, колку што ќе го псуе, колку што ќе го навредува овој пегамбер, овој ислам, тој толку повеќе ќе станува силен и јак. И затоа, наша должност како муслимани. Лимада нухиббу ар-расуле?